Почитувани, дури една недела од кога се случи трагичниот настан, во кој беше загубен млад човечки живот, директорката на Средното градежно училиште Здравко Цветковски поднесе оставка на својата функција. Синоќа, по исцрпувачката расправа која траеше 6 часа, советничката група на СДСМ на вонредната седница едвај успеа да ја изнуди оставката од директорката, како прв и најодговорен човек на институцијата која ја претставува. Но изнудената оставка не е доволна за превземање на одговорност. Инсистираме подитно да биде суспендиран училишниот одбор, а својата одговорност да ја понесат и градоначалникот на град Скопје Коце Трајановски и министерот за образование Никола Тодоров. За решавање на проблемот со насилството во училиштата се потребни сериозни системски мерки и сериозни средства. За жал, актуелната власт и на локално и на централно ниво кон овие прашања пристапува кампањски, со трошење на огромни суми на народни пари за себе рекламирање, наместо истите да ги троши за превземање на конкретни мерки со кои ќе биде спречено насилството во училиштата и ќе им се овозможи на нашите деца нормално следење на наставата. Никој, ама никој не смее да се однесува неодговорно кога е во прашање животот на нашите деца и обврската на институциите да им обезбедат соодветни услови за пристојно образование. Ви благодарам.